здраво. Јас сум Ресто Праматаров. И сега ќе ви покажем како се работи машината за вакуумиране на краставици. Значи тоа е во мој изум. Много едноставно работи. Значи тоа овде е термофолија. Сега одаме на другата фаза, што ќе ја прилепа оваа фолија до краставица. Значи ова е термофолија, е иста цена како и обичниот најлон. И одаме на друга фаза. Значи, наместуваме на тука. Ова направа тука е плин, само плинот е направен линиски, значи да додава пламено, можеш да приближиш да го видиш. Не знам колко лето се гледа. Е, сега поставката е много едноставна, значи. Гледате дека аз одма ја фајкам, значи краставицата, што значи нема проблем, значи не се загрева, тука е бенефитот, кјарот од ова е што краставицата не се загрева на температура, тука одма се фајке, значи не се сварува и оно на тај начин не калира и по-добро изгледа за продажба, значи нешто ново на тај пазар, што до сега не е постојало. Значи тази изум е нов. Значи у суштина изумо е ова, тука е ново. Значи 100 пламен, значи треба плин.
Значи това е. Значи сега можем поново да ви обясним доставката. Значи тук има термофолия. Ова машина е тука на лагере. Значи ова термофолия е воровна. Значи от ова краставиците значи се мушкат от ова страна. От ова е доставна. Значи ова фолия е направена да може до 50 см, значи краставица да вакуумира. Значи се кине. Значи се добива ова форма и се оде на плинот. Линейски плин, значи. До сега знаем дека во домакинство се користи кружен плин. Линейски плин, значи за 2-3 секунди ја прилепува термофолијата. Еве, значи. И добиваме производ, што е едноставно за употреба. Со оваа машина еден човек може тон и пол за едно работно време, значи од 7-8 часа да припрема, да вакуумира краставица. Снимам. Сега да ги вакуумираме. Значи суштината во овој начин на вакуумиране на краставица е што после веднаш
краставицата се фајка со гола рака, значи не се загрева и тоа возможува краставицата во рок од 30 дена, еден месец, да не калира. Значи калиране значи да не губи од својата тежина. А знаеме, ако се остави краставицата вака без најлон, одгоре без заштита, дека таа многу брзо калира, дека е прилика около 80 или колку там посто, над 80% содржи вода. Oh.